Хай! Здраво на сите! За прв пат ви се обрекам вака. До сега, како што можете да приметите, снимав само мейкап туторијали, но се одлучив да почнувам да зборувам на разни теми и да снимам туторијали каде што ќе се шминкам и зборувам за продуктите кои што ги користам и како се употребуваат, како ја ги употребувам. Јас се извинувам, прв пат вака зборам, ви се обраќам, малце јам трема. На мојот Instagram профил поставив прашање дали сакате да зборувам за мојата проблематично лице. Го поставив заради тоа што трите видеа кои што ги имав објавено, нели before and after со на моето лице, постојано добивав пораки каде што некои ме прашува како ми се случило, кој што ме знаат од порано и дека немав проблеми со лицето. Други пак се смејуваат, што јас не го оправдувам тоа, затоа што може на секој да му се случи, нели? И решив да споделам со вас тоа како јас го открив мојот проблем и да ви дадам некој совет. Тоа што јас, например, не сум послушала, а сум требала да послушам за подобро моја. И што сега правам у ствари? Може би малце измешано зборувам и све, ви се извинувам за тоа што прв пат се обраќам вака, имам малце трема. Се надевам дека ќе ви бидам интересна и сите мои останати влогови ќе ви бидат интересни, ќе ме пратите, ќе ме гледате. Така да и се надевам дека ќе ви помогнам у ствари, тоа ми е и целта, затоа што доколку не се сакате самите вие, такви какви што сте и какви што ве создал Господ, тогаш не е окей. Јас имав таков проблем, не се сакав самата себе во основно училиште кога одев, заради тоа што сите мои другарки беа со чисти лица, а јас имав бубулици. И ми беше многу неизгодно кога сетев со нив затоа што ми се смејува. Затоа што мисля дека, не знам, тоа не е убаво. Да, не изгледа вкусно, не изгледа убаво, но не значи дека децата или луѓето, жени, деца, мажи, како год, кои имаат проблеми, не треба, не се равноправни со другите. Пак ја кажам, на секого може да му се случи таков и да му се појави таков проблем. Да се навратим ајде од почеток. Како јас со ствари дознав дека имам проблеми со лицето? Дознав со тоа што, искрено, пред едно добри, не знам, 4 години да речам, нема воопшто проблеми. Бев заштитно лице на неколку работи, нема да ги именувам, затоа што пак сум јас човек, не сум некоја лоша личност. Доколку некој го интересира, може да ми пише, пак ќе му објаснам. Одев по козметичари разни, одев по антиејџинг центари, одев, кај све не одев у ствари. И сите тие терапии кои што сум ги примала до сега, биле погрешни за мојата лица. Како тоа го открив? Со тоа што отидов на еден дерматолог пред година и пол, каде што мене до тогаш никој не ме посоветувал, не знам, доктор или некој кој што имал проблеми, затоа и сакам јас да зборувам со тоа, затоа што може би некој ќе се пронајде во ова и ќе го направи и ќе му помогнам за тоа. Отидов на дерматолог и таа ме погледна и ми рече, ова јас мислам дека ништо хормонско е. Ја реков, па јас немам полицистични јаници. Она ми вика, па не е хормонско, само полицистични јаници да имаш. Добро. И ми вика, прво нешто што ќе направиме, ќе одиме да видиме дали има скриен шекер. Скриен шекер се проверува кај трудници, ама се проверувало и кај луѓе кои што имат проблематична кожа. Проверив, многу е гадно, само тоа ќе ви кажам, шербет, мислам, пиеш наеднаш, ти доаѓа, сега, сори на израз, да повратиш. Али нормално, го пиеш едно друго, не смееш да спиеш, два пати те буцкат и така натака. Да ја скратам приказната, немав скриен шекер за среќа. Следно беше да проверам хормони, како што и знаат жените, на трети ден од менструација се проверуваат хормони. Ги проверив хормоните и ми беше покачен пролактинот, т.е. да појаснам, млеко во градите. Тоа го имаат дојлки и на некој, ета, јас имав таа среќа или не среќа, поише
Да, јас го имам тој проблем од една страна и другата страна ми беше покачена тироидната жлезда. Имав прашање од типот и од клиенти, и од роднини и така натака, и јабе, многу се слабела. Да, постојат два вида на тироидна, нели, се здебелуваш и слабеш, просто кажано народски. Јас имав таа која што слабев, јас ослабев 15 кила, и сето тоа влијаше на мојот изглед, на мојата лица. Но, еден период, искрено, јас бев многу тажна, заради тоа што тие два хормона кои ќе се спојат создаваат еден малце поинаков процес. Поточно ми кажа неколку лекари дека јас воопшто нема да можам да имам деца. Сето тоа беше многу лошо, многу стресен период за мене, но седо мозокот. Тоа треба да го знаете. Затоа и го снимам пак ја кажам ова видео, ем да ви се доближам на вас и да ви го објаснам мојот проблем, за да не пишувам на секој пораки, да враќам и така натака, да го решим една за секојаш. И што се случува, ајде сега да скратам, пошто тоа е малце болна тема, каде што сега е све во ред и такви опции не постојат. Значи, све пак ја кажам до мозок. После тоа примив, правев хемиски пилинзи, малце ми помогна, малце не, прекинав со тоа, продолжив да одам на козметичар, ако можам и така да го наречам. Нема везе, правев еден третман, сум правела и PRP, сум правела и како се вика, ролер и 300 глупости. PRP ролер не се прави додека имате активни бубулици. Значи, јас тоа не го знаев, верував на луѓе кои што ми го кажува дека се прави, а уствари, благодарение на доктор Старова, да ви кажам капа доле, најдобар доктор, факт е, јас се уште немам почнато со неговата терапија, наскоро ќе почнам, но самото тоа што ми го објасни целиот процес, некако јас се смирив сама. И да го скратам целиот пак муавет, ќе се надобразам понатака и да видите дека ми е по-окей сега за сега лицето. Кој ќе почнам со терапијата, ќе зборувам и за тоа како се чувствувам тогаш, што се сменило и така натака. Но да се навратам на тоа што се случи со хормоните. Како јас уствари грешив хормоните. Ми дадоа соодветна терапија. Прво бев противник да пијам, затоа што мислев дека ќе ми наштети, а уствари ми помогна. Зошто нели? Хормонска терапија е многу тешка терапија која што може да те подуе, може да ти раснат несакани влакна, да ти се поремети уште некој плюс хормон и така натака. Но мене ми дадоа за пролактинот Достинекс да пијам и за тероидната жлезда Еутирокс. Мислам дека 25-ка, 75, да не ви излажам, затоа што веќе не пијам. Ја пиев таа терапија еден месец, Достинексот само две недели пиев, затоа што немаше многу потреба, така ми рекоа, и се среди уствари. Тоа со две јавчиња, што бев многу стрекна. Но Еутироксот не ми делуваше многу добро. Многу бев поспана, нервозна и така натака. И еден ден се седнав и се реков, јас од денеска не се нервирам. Јас од денеска живеам еден здрав живот, еден убав живот, кој што негативните луѓе, коментари и случувања ќе ги ставам во една корпа. И така и се случи, кога јас седнав и сама со себе си разговарав и отидов после извесен период, нели, да проверам повторно хормони, за тоа што ги проверувам на 3 месеци. Јас бев, впрочем, многу изненадена, позитивно, заради тоа што хормоните ми беа сосема ниски. И тој проблем го решив. Сега е втората фаза, таа фаза е третирање на кожата. Како што напоменав, одам кај еден од најдобрите доктори кој што доста девојки кои што биле кај мене ми го препорача и сум видела негови резултати. Затоа и се одлучив кај него, да, чекав 2 месеци додека стигнам до него, но се надевам дека ќе ми помогне и наскоро ќе ви снимам нов туторијал, каде што, нели, ќе кажам како се чувствувам и така натака.
Бидете позитивни, сакете се, себе си, такви какви што сте и како Господ ве создал. Слушате ги оние кои што добро ви мислат, а не оние кои што сакаат да ви забијат нож во грб. Со текот на времето и на искуството и на годините, сами ќе го сватите тоа кои се вистинските личности, а кои не. Понатака ќе зборувам и за пријателства и за тоа како сум ги открила луѓето дека се само за откорист и дека само со мене се дружат за откорист. И многу теми имам да зборам, и убави и неубави што ми се случиле. Како што гледате, јас сум природна, многу окей, така да можете слободно да ми пишете доколку сакате за некоја тема да зборувам, или пак сакате некоја шминка да ви презентирам вака додека зборувам. Да видите како сето тоа иде. И останете ми поздравени, се надавам дека ви се допадна мојот совет и ви помогнав на некој начин како да го решите тој проблем ваш, доколку го имате, а дај Боже да го немате. Ве сакам, се гледаме наскоро.